Уште појако ќе. Ама тоа е веќе, затоа е многу скап тој. Шом сам дозира. Разбираш, ова е попримитивна. Да, е, јасно. Просто и едноставно. Ама па е скапо. Наместо да ги правиш, ама не сте пробале. Дали на секое ударање мора да топнеш? Слушај, ако го ставам црно, ќе ми го пропасти первичник. Не верувам дека на секој треба. И јас не верувам. Види, воа ќе го топнам и на три јајца. Тоа на три до четири јајца. Значи тоа на три табли, четврто сигурно ќе треба да се топне. Ај пробај на таблата. Тко, дај му. Да кликне. Аха, ти го. Аха, да притиснеш, е, така, притисни врз јајците. Нема, не крши ништо. Нема. Еве, нас и резервни печатчиња и добро. Еве го, еве. Ете. Онѓе и сунгерчето тука е меко. Е, сад бојата не ни е. И сунгерчево е меко и оваа е гума мека. Да. А и тука пружината што е внатре е направена да. Да. Абе, кај, ете на таа кластерницата и ние бевме заедно, има исти такви федерчиња. Само што не печате само уво, нема ништо, не се познава, да. Не е добра боја, човек, е. А не че Ова е обична прехранбена боја, нели? Да. Е, таа е нејната добра у лабораторија развиена, ама за тоа ти викам, не знам колку. Абе, еве како е, гледаш, black egg. Ама што ќе ми е црно, Да. не е за наш стандард. Не, добро, и овие се експериментирани. Сега ќе фатам со алкохол, ќе ја растворам таа. Може подобро додека да го услабодам. А чекај, вие имате ли боја или? А боја ти каква носиш? Скапа и таа е ужас, нели? Па, тоа е тоа. Ја на еден друг пријател